Денес навршуваат 9 години од кобниот 12 јануари 2008 година кога загина целиот екипаж на хеликоптерот МИ-17 кој се враќа од мировната мисија Алтеа во Босна и Херцеговина. 11 припадници на армијата на Република Македонија ги загубија своите животи кај Катлановско блаце, каде се урна армискиот хеликоптер на 50 на метри од селските куќи. Во касарната Страшо Пинџур денес делегација од кабинетот на претседателот на Република Македонија, Министерството за одбрана и началникот на генералштабот на АРМ, како и семејствата на загинатите војници, положија свежо цвеќе пред споменикот во касарната и на местото на несреќата кај Катлановско блаце. Ова се тешки денови, тешки 9 години, со голема болка и тага. Не го посакуваме на никого. Немам зборови што да кажам повеќе. 9 години завршија, нашите деца овдека ги душа, уствари у ваздух горе, не тој како е депанаја хеликоптер, у ваздух. Македонските мировници кои се враќаат дома по 6-месечната мисија во Алтеа на 12 јануари полетаа од базата Бутмир кај Сараево. Требаше да слетаат на војниот дел од Скопскиот аеродром, а последниот контакт со контролната кула леталото го направило на 6 милји од целта. Во несреќата загинаа подполковник Тони Спасовски, мајор Горан Ристовски, капетаните Бране Спасовски и Игор Ѓорески, заставниците Славчо Василев и Тони Давидковски, постарите водници Јанко Ширик, Мики Ивановски, Александар Тасковски и Александар Васик, како и десетарот Златко Велјановски.